Велешката компанија Брако ги произведе првите камиони за вакуумско чистење на градски улици. Производството на механичкиот уличен чистач е резултат на партнерството на велешката фирма со италијанската Биострада. Станува збор за еколошко возило, чие целосно производство се одвива во погоните на Брако. Брако со Биострада соработува подолг временски период, веќе 3 години. Уназад 3 години Брако за Биострада испорачуваше компоненти, значи метална конструкција за овој камион, и ги испорачуваше, значи, практично 600 позиции за камионот, тргнувајќи од најкомплицираната шасијата на камионот, па се останато, значи, све што беше метална структура. Се договоривме, почнувајќи од минатата година, да направиме една активност да овој камион се склопува во Македонија, од Македонија излезе како готов производ. Првите камиони според предвиденото ќе завршат на пазарите во Катар и Италија. Од италијанската партнер компанија се надеваат дека ова е само почеток на успешното производство на возилата. Firstly, we came in March. Ова е втора фаза на нашата соработка за заедничкото партнерство што го имаме помеѓу Биострада и Брако. Нашата главна цел е да ги намалиме трошоците и во исто време да отвориме нови пазари и не се сомневам дека ќе направиме голема работа заедно. Тука наидовме на доста подготвени млади луѓе и би сакал да се заблагодарам навистина за извонредната работа што ја направија овде. Оптимист сум и верувам дека оваа соработка ќе има големи резултати. Goal will be reduce the cost. На промоцијата на возилото присуствуваше и вицепремиерот Пешевски, според кој од исклучително значење е знаењата стекнати во странските земји да се пренесат во Македонија. Е една голема акција во тек да што поголем број од сегашните компоненти кои што се вградуваат, од кои што се од извоз, да бидат правени токму од подизведувачи тука во Македонија, и тоа е една и од определбите на владата, да македонските компании во соработка со ноу-хауто што ќе го добијат од странство, сепак да пренесат голем дел од тие производства тука во Македонија, да се отвараат нови работни места. Во целокупниот процес на производството на првите камиони, голема е улогата на неколкумина машински инженери од Велес. Покрај плановите за извоз на најголем процент од производството, не е исклучена можноста дел од камионите да останат и во Македонија.